Гоце Делчев им е важен на Бугарите само кога им треба да ја уценуваат Македонија. Па така сега како да го подзаборавија. Смртта на македонскиот великан годинава ќе ја одбележуваме сами дома, за разлика од пред три месеци кога Бугарите направија скандали. Па за одбележувањето на неговиот роден ден беа ангажирани полицајци, војници, прелетуваа хеликоптери. Тогаш Бугарија беше исклучително заинтересирана нејзини претставници да се поклонат на гробот на Гоце Делчев. Сега, освен посебниот режим на сообраќај кој го спроведува МВР за сите вакви манифестации, нема најава за посебни безбедносни мерки. Од 19 часот денеска, 3.5.2023, среда, и утре, 4.5.2023, четврток, по повод одбележувањето на 120 годишнината од смртта на македонскиот револуционер Гоце Делчев, во црквата Свети Спас во Скопје, Единицата за безбедност на патниот сообраќај при СВР Скопје ќе преземе мерки за посебен режим на сообраќајот. Одделното одбележување на 120 годишнината од смртта на Гоце Делчев доаѓа по огромните тензии кои ја одбележаа прославата за 151 година од неговото раѓање на 4 февруари во Скопје, која воопшто не беше во духот на неговиот светоглед за културен натпревар меѓу народите. Дека Софија и Скопје нема заедно да ја чествуваат 120 годишнината од смртта на Делчев, бидејќи не постигнале договор, претходно соопшти и веде министерот за надворешни работи на Бугарија Николај Милков. Според него, оние бугарски граѓани кои ќе сакаат да го посетат гробот на Делчев, би можеле да се соочат со истите проблеми како во февруари. Тогаш тројца бугарски државјани беа приведени на граничниот премин Деве Баир, откако со часови провоцираа, се караа и се обидуваа дури и физички да се пресметаат со граничарите. За заедничко чествување на 120 години од смртта на македонскиот национален херој, јавноста не слушна дури ниту од контроверзниот европратеник Ангел Џамбаски, кој редовно шири антимакедонска пропаганда и го негира постоењето на македонскиот народ. Во Бугарија одбележувањето ќе се одржи пред споменикот на Гоце Делчев во Борисовата градина во Софија и во Благоевград.